Tudi o zdravo. Vreme je za Nebojša, vreme je za mene, a vsušnost najmnogo vreme je za vprašanje to, što ima denes Blago? Ravanija. Ravanija. Ама Ravanija не било каква подготвена од Небојша и подготвена во најубавото место, а тоа е Аурора Ресорт и Спа Берово. Кажав кратко затоа што секогаш се поставува прашањето зошто ова јади. Јас не би го поставила зошто Ravanija, кога ќе му кажат Ravanija, вака... Мене ме предизвика затоа што доаѓајќи наваму во источниот дел на Македонија, постојано се спомнува Ravanija или Арванија, или Ravanija и повторно, и повторно. И зошто да некога ние имаме овдека вековно со на нашите простори? И денес ќе посветиме внимание на токму новој ориентален рецепт. Ориентален. Од каде потекнува Раванијата? Па далечниот исток. Значи, повторно, негде кај гравитацијата оди таму кон далечниот исток, каде што се шербетите па преку Турција се донесена овде на нашите простори. Значи, станува збор за прилично едноставно јадење, во кое што додатоците може да бидат секакви. Значи, имаме најнапред пандишпан, во кој што ќе додадеме малку грис, ќе додадеме, еве ние денеска, какао, ќе додадеме ореви, ќе додадеме суво грозје и ќе ја прелиеме со шерпет од кога ќе биде печен. Така, за, дали во јадење бара премногу време во кујната? Да, значи премногу не, меѓутоа бара време. Бара време од причина што треба да се подготви тестото и треба да се подготви шербетот и отприлика тоа се некој час и половина сигурно. Меѓутоа, ние ќе почнеме со шербетот за да се изорганизираме малце полесно. Добро, ајде. За шербет не е необходно шекер, колку? 600 грама шекер, јас веќе го ставив овде во нашиот сад за готвење. Ќе додадам вода и ќе ставам да се вари. Додека се случува тоа, јас ќе додадам овдека малку лимон, за да не се шеќередоса шербетот, значи за да може да остане во течна состојба. Значи лимонот е тој што прави да остане во течна состојба. Да остане во течна состојба. И сега овдека има една постапка која што е битна затоа што ние работиме во надворешни услови, овдека струја немаме. И ние сега ќе направиме пандишпан на малку поедноставен начин. Рачен, пред се. Значи, ќе имаме 10 јајца во за подготовка, но ќе мора да ги одвоиме жолчките од билките, затоа што немаме толку моќ да изматиме 10 јајца наеднаш. Да помогна. Како со миксер. Тебе тука ти требаат билки, не жолчки. Само доближи ги ванглите и може заедно да работи. Еме, побери. Значи, сега овдека. Таму што таму оди. Билките, добре. Добре. Ева, мене и дома ми се случува. Ајде се брзо помош. Ништо, зошто, само, како да го само притисни горе на лушпата и тоа. Само притисни. А не ќе ве притиска. Е, како да се спасам јас, например, од оваа грешка? Во... Не е грешка, тоа е таква јајцето. Значи, само со притисок и ќе ги одвеш. Добро. Значи, 10 јајца. Билката ќе се најдели своја употреба. Да, да, да ќе ги искористиме повторно како да се цели, но свака ќе се олесна постапката за приготвување. Може да дам како прави професионалец кога го крши јајцето? По се исто, значи, не е воопшто важно, само... Мислев да нема некој зафат. Ајте малку за свежината на јајцата. Например, како да знаеме дека едно јајце е во ред? Еве, тоа е веќе малку постаро, гледаш. Значи, жолчката, мислам дека е доволно. Доста е? 2, 4, 6, 8, 10, да. Добро. Значи, жолчката треба да биде во цела состојба, кога е... кога ќе го скршиме, да не се растури. Се чувствува миризба. Ако нешто не е во ред, и тоа е тоа. Добро.
E sega ovak, za da ne bude polesno, jedna lažica mi treba. Tina, daj mi jedna lažica, te molim. Сега можеш да ставиш 10 лажици шеќер тука. Ничего може да се извади и со масал, како се најдеме, например, во средина, да немаме така, 10, така, 3, така. 4, 5, 6, 7, 8, 10. Ја мислам дека стаи 9. За таму што имам? Не, се шегувам. Сега ќе матам додека не се стопи шеќерот. Значи, штом ќе почувствувам дека веќе не се чувствува под жицата шеќерот, тогаш е готов. И ќе може да ставиме брашно. Правилото е повторно 10 лажици брашно, но ќе стрпи се малку за да го стопам шеќерот. Ајде да видиме како изгледа. Движење со маталката. Правилно, како е? Да, значи жицата се држи отприлика со 4-те прста до згоре, палецот дозола. Треба да работи исклучително само овој изглоб. Значи, и тогаш олеснува движењето нормално, а и може подолго да трае. Матењето. Инаку во спротивно би се заморило доколку се работи не треба. Ова се положи со миксер, не? Многу е полесно. Како гледа смесата, како знаеме дека е убаво стопен шекерот? Не го чувствуваме, не крцка? Еве, можеш да притиснеш лажицата и да видиш како се чувствува. Да, се помалку. Да. Најпозната раванија во нашите краишта е меѓу градови, да каде? Па нема нешто така извоено како посебен квалитет или посебна белешка, туку зависи од тоа авторот што ја подготвува, како ќе се одлучи, значи што од додатоци ќе дојде да го неси. Најчесто се додава какао, ореви, суво грозје, значи најчесто тие намеки. Како да наликува на она што е нешто слично во Хрватска, кох, тоа јадат и во Словенија, или со млеко. Има сличности? Не, ние ќе си го држиме ово до нас. Значи, строго до наши слични. Ние, да, ова ќе го држиме, но да речеме, да не е тој некој принцип кој што се модифицира према Хрватска, према Словенија. Овде е по традиционално ова си е специфично само за овде и ништо повеќе. Настано му се смени смесата и бојата дури се едне. Да. Веќе личи дека станува збор за нешто сладко. Па да, единствен начин, не замисли да имавме 10 цели јајца. Не имаше никогаш ова да го направи. Го правите со миксер, бидете сигурни дека ќе треба далеку пократка, така да. Мислиш дека е машно? Не. Не, временски. Еве, сега веќе можеш да додадеш брашно. Така, 10 лажици. 10 лажици, меѓутоа те молам внимателно. Добро е ова? Да. 1. 2. 3. 4. 5. Сега ќе ми остаиш време да го поврзам, затоа што беше многу брза. Така, доколку се направи грешка? Нема грешка. Во дозата? Не. Еве, случајно некој се сгреши, се збуни во брењето и стави на место 10, например 12 лаши. Не е проблематично, нема ни да забележи, така е. Добро.
Значи, може да згрешите лажица до две. Е, сега јас ќе ги измотам билките. Ај, така. Ќе се стрпиш малку, така? Сите оние кои што малку подоцна се вклучаја, подсетуваме, значи аз и Небојша се вуваме пред се од Берово, од преубавиот ресорт, Аурора ресорт и спа. И денес ќе ве заблажиме сите вас и ќе ви дадеме идеја дека никогаш не е лошо да ги изненадите најблиските, па и себе се со едно сладко доживување, традиционално, карактеристично за овие простори, никогаш не излегува од мута, се разбира равани. Така е, значи... Се одлучивме повторно за традицијата. Еве денеска раванија, 10 јајца, 10 лажици шеќер, 10 брашно. 10 со 10. 10, само што ги одвоивме жолчките и билките за од причина за да можеме да. Така, билките се матат со шеќер? Не, сега само без ништо, значи ако додадеме шеќер тешко дека ќе можеме да ги изматиме, а треба да бидат пенасти. И меѓу време ќе подсетиме дека за да бидеме ефективни и брзи, шербетот го подготвуваме со 600 грама шеќер. Така, и литар, вода. Предпоставката дека вака ги подготвували порано, затоа што 10, 12 или замисли 20 јајца одеднаш, да треба да се подготват, не можат наеднаш, така кога немале услови за миксери, за помош. Во тоа време што се користило како ваква маталка и ова е изум на новото време, не предпоставам дека имале вакви маталки. Да, токму вакви, значи... Е, тогаш имале вакви? Па, ова не е проблематично воопшто, само што ги подготвувале во различни услови. Многу се интересни првите рачни миксери, значи оние со рачка на кој се сеќавам, имавме таков тие бедни дрн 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 да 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 да. Веќе залипува. И веќе искористиме малку време да одвоиме за миксери. Значи како да знаеме дека имаме во рака квалитетен миксер и при изборот за миксер како секогаш да избираме? Во домаќинството толку не е битно, наму каде што се користат во голема многу време, значи кога треба да работи, тогаш е неговата јачина битна, капацитетот што го има, тежината што може да ја обработи. Значи се е тоа битно кога се работи за професионалните кујни. Во домаќинството вообичаено продавачите во продавниците во кои што се продава техничка роба ги препорачуваат по нивни избор. Е, сега, додека јас ово го поврзувам со жолчките, добре. Ти посипи го ова со масло и со брашно. Колку масло? Тоа е многу битно. Сосем малку. Еве, вака, наблюдувачки. Дали ова во ред? Так, сега брашно ставим. Брашно да ставам врставата? Така е. Добро. Добро, дали е во ред, не да се види? Супер. Значи смесата од билките изматени се поврзува со жолчките, така. Додека не стане нели хомогена смеса. Така е. Веќе почна да се поврзува. Значи не ни треба многу време, но квалитетно да поврзаме затоа што беа одвоени. Значи во моментот го правиме пандешпанот. Така. Реванијата оди ли сладко со убаво јако кафе? Кафе? Да. Се служи ли со кафе? Зошто да не? Значи, ако е изборот на кафето, зошто да не? Тина, добро. Јас сега ќе
usipamo ovo pleh. I će go ispratam na pečenje. На шербетото уште колку време му треба? Шербетото додека не се згусне, нема да го тргаме на страна, значи ќе му треба сигурно некои 40 минути да се свари. Така. Значи со првото завривање на водата не значи дека е готов. Интересно е што смесата изгледа неверојатно течно, но тоа потоа нема да биде така. А не треба да се става нешто прашок за пециво и така. Не, јас не ставам никогаш. Опа, значи ова е лесно. Одиме 10 јајца, 10 лажици брашно, 10 лажици шекер, одвоено билките, жолчките со шекер. Така. И потоа се заедно. И сега на печење. И сега јас и Небојша се одјавуваме. А се разбира, третото јавување до вас, драги мои, во студио, ќе биде кога раванијата ќе биде готова и подготвена за дегустација. Студио, здраво! Ние повторно со Небојша од Аурора Ресорт и Спа, Берово, и време е за раванија. И тоа крајот на тоа како изгледа подготвена раванија. Што е на уште што и недостига? Прибор за јадење. Прибор за јадење и јас да пробам. Така. Ке подсетиме за раванија што ни беше потребно, Небојша. Значи, ние користевме една доза од 10 јајца, 10 лажици шеќер, 10 лажици брашно, 10 лажици грис, какао, ореви, суво грозје, и шербет. Така, е толку вкусно звучи што сега може да земеме и залет. Јас ќе земам еден залак, а вие кога ќе подготвите може да земете 10 залаци. Проби. Се служи студена? Па да. Да. Но мака потреба. Раванија како раванија се разбира вкусно, сладко и навистина одлично. Е за ова признава. Ориентални колачи, шербетот не може да погреши. Не може да погреши. Каде се губи шербетот во приказната готварска? Еднаш зборувавме за еден рецепт дека престанува приказната таму некаде во Австрија, во Виена. А например, во однос на сладките? Исто е. Значи, последната чаджилница се наоѓа во Виена. И тука завршува влијанието на ориенталната кујна од прилика. Значи, ебе, можеш и да следиш и самата. Значи, сите ориентални колачи се некаде до Виена ги има. Понатам... Таа чаджилница се уште постои во Виена? Да. Да? Да. Ја верувам дека е многу посетена. Таму се чува исто вкусот на ориентот. Значи, знаеш што е интересно? Интересно е сите што од таа страна на таа чаджилница, значи, од западната кујна, кога доаѓаат во нашите услови на живење и на хранење, ги обожаваат шербетестите колачи. Значи, обожаваат да јадат тулумби, баклави, раванија, се она, сутлијаш, се она што е во нашата кујна застапено, се го има кај нив на трапезите кога се тука. Така, поднебието влијае на вкусовете. Па јас мислам дека тие подобро би било да почувствуваат од нашето влијание па да си го префрлат таму. А уште едно прашање, дали оние од ориентот што патуваат на север се исто така флексибилни или тие сепак се сакаат она што си го јадат тие на своето подрече? Супер прашање. Јас кога одам на запад многу ми фали шербетот. Сериозно. Сакаме шербет. А како велат животот да ви биде шербет, тоа значи сладок и ако е како раванијата нека бидат и вкусни доживувања. Небојша, благодарам уште еднаш за ова сладко доживување, а се разбира, вие, драги мои, не заборавајте дека денес имате поинаков предизвик, иако звучи страшно, нели, 10 јајца за подготовка, 10 лажици брашно, 10 лажици шекер, па ако немате миксер, ви треба рачна мателка. Ништо не стравувате, Небојша, на охрабри дека каде и да се може сето тоа да го направите. На крајот на денот печката е таа која што пече, не печете вие. Што така, значи, завршете годинот со едно сладко доживување, како што е раванијата. И за крај се служи со? Десертно вино. Со десертно вино. За помладите? За под 18? Сок,
ili voda. Sok ili voda, a ovdje isto kafe ili čaj. Ovdje isto kafe, tako je. Čaj može bi ne, ama kafe da. Eto, so kafe je dovoljno ako već ne imate vino ili ne imate želba za desertno vino. Nimaše, da li može da dadem ušte nekoj suvet vrzan za ravanijata praktičan? Jadete sporo, umereno i mnogo. A, tako, mnogo, ama bavno. Ti ako jademe mnogo brzo i 10 zalaci odednaš... Može da se slučit pola tava da jas nema brgu. Da, a šerbeto znaje tiško da pa. Така. Шегата на страна, значи внимателна со шербетот сепак, бидејќи иако е прекрасно е сладкото, меѓутоа треба да се внима. Ете, тоа е уште еден практичен совет од нас. Јас повеќе нема да должам, затоа што сум привлечена магнетски кон раванијата, деконцентрирана, но оно што нема да заборавам е секако да им се заблагодарам на Мак Джинс, со оглед на тоа дека јас секогаш му парирам на Небојша и изгледам вака како што изгледам. А токму поради нив. Мак Джинс благодарам многу. А благодарам и на Aurora Resort Spa што ни овозможуваат да бидеме инспиративни и да се чувствуваме одлично токму овде во Берово, најубавиот крај во Македонија. Благодарност до тебе за соработката и до почитувани гледачи што не следат. Ете така.